ќе обезбедиме поевтина струја во износ од 80 евра по мегават час за компаниите кои вршат производство на основни прехранбени производи. Владината одлука се однесува на компаниите кои што произведуваат основни прехранбени производи, во кои спаѓаат производителите на масло за јадење, леб и пекарски производи, брашно, млеко и млечни производи, месната и живинарската индустрија. Со овие мерки, компаниите, производителите на основни прехранбени производи, ќе имаат предвидливост, стабилна и поевтина струја, што крајно ќе влијае и врз стабилизирањето на цените на финалните производи кои се произведуваат и се продаваат од овие компании.